Поглаварот на Римокатоличката црква, папата Франциско, по пети пат ја испрати својата порака за време на божиќните празници, што ги слават над милијарда и 300 илјади верници во светот, кои се водат според грегоријанскиот календар. Тој пред околу 10.000 луѓе во базиликата Свети Петар и на плоштадот во Ватикан ја осуди драмата на мигрантите во светот, упатувајќи апел за нивно гостопримство. Тој наведе дека тие често се принудени да ја напуштат нивната земја, бидејќи нивните раководители се подготвени да пролеваат крв на невини луѓе. Папата наведе дека во заминувањето на родителите на Исус Христос, Јосиф и Марија, од Назарет во Витлеем, може да се видат трагите на многубројни семејства кои и денес се принудени да ги напуштат своите домови. Vediamo le orme di intere famiglie che oggi si vedono obbligate a partire. Vediamo le orme di milioni di persone che non scelgono di andarsene, ma che sono obbligate a separarsi dai loro cari, sono espulsi dalla loro terra. 81-годишниот Френсис притоа повика на, како што рече, нова социјална имагинација. E questa stessa fede ci spinge a dare spazio a una nuova immaginazione sociale, a non avere paura di sperimentare nuove forme di relazione in cui nessuno debba sentire che in questa terra non ha un posto. Natale è tempo per trasformare la forza della paura in forza della carità, in forza per una nuova immaginazione della carità. Аргентинскиот папа Хорхе Марио Бергољо, и сам внук на италијански имигранти, ја направи судбината на мигрантите и бегалците во светот една од основните теми на неговиот понтификат.